е темата, да ми кажете, и што точно има? Значи, масата ми е на тема „Во светот на ангелите“. Значи, се препознава, нели, самата маса. Пердувите со Да, да, да. Тортата е прилично многу интересна. Кој е составот? Да открием? Па како обично, со уреви, со чоколадо, значи филот и, значи, за изработка на таквите торти, значи за поголеми на спратове, многу треба да се употребува чоколадо, бидејќи, нели, чоколадото самата смеса ја сврзува за да стои, бидејќи тортите се прилично тешки. Значи, најмногу одговара да биде и тестото чоколадно и филот да биде чоколадно. Значи, има помешано и уреви внатре, и они, нели, имат некоја структура за да биде поцврста торта, за да не ни падне. Така, да. А тоа таму е солена торта или? Да, значи, тука имаш главно јадење и предјадење. Предјадење е солената торта, а главното јадење доле ми е состав бело пилешко мелено месо и е редано како бајадера. Внатре има и кашкавал, тост леб и се реде, значи, како бајадера и се пече. Има ли некое јадење што сакате, ете така, посебно да го правите и најзадоволство ви е кога го правите? О, што да ви кажам, веќе јадењето, веќе се ми поминало, значи, јас веќе сум веќе во години, немам, на пример, некој посебно јадење да го одвојам, што ми е најмногу сакам да го, значи, да го готвам. Ама во денешно време гледаме се побрзо да готвиме. Значи, побрзите храни да бидат. Да не едно време со сатови готваме. Со 2 сата, 3 сата. Денеска веќе времето не ни дозволува да готвиме како порано. Нешто побрзо, значи, да биде. Повеќе на супи, салати, тестанини, обавезно тестанини сега се многу, да, најактуелни и така. Јас се натпреварувам во категорија Гран При. Ова година ми е трета година за сребрен медал. Значи, 3 години бев во Гран При за бронзен, го освоив. Па 3 години имам пауза, па сега пак 3 години, значи, оваа година ми е завршна година за Гран При, да го освојам сребрен медал. Ама учествувате во други градови, одите, колку што знам јас. Значи, сите моментално сме, значи, локално сега во Струмица, а кога ќе заврши целата манифестација низ сите градови во Македонија, главната манифестација е во Тетово, всушност во манастирот Лешок. Значи, таму е главната манифестација и таму се натпреваруваме од цела Македонија. Значи, едно доживување што секој би го посакал, на пример. А како сте задоволни од организацијата што се прави за Вешта жена тука во Струмица? Па има ли интерес кај жените прво? За жал нема многу интерес. Значи, многу, значи, ние постарите, еве, јас сум најстара, значи, во Вешта жена. Давам апел на младите, многу сакам да има млади. Ето, оваа година имаме две учеснички млади, две, три, ама јас многу сакам да во таа организација се вклучат младите. Затоа што во нашата организација, во Вешта жена, убавината е тоа што многу се дружиме. Значи, многу се дружиме, имаш многу пријателства во цела Македонија. Посебно убавината во Вешта жена што кога ќе заврши самата манифестација Вешта жена, на крај одиме да патуваме. Значи, ние фактички ја посетивме цела Европа со Вешта жена. Значи, дружбата е и надвор од кујната. Да, тоа повеќе навлече. Е, сега кога ќе заврши, нели, тоа, останува дружбата. Така.